Масонирията има само една тайна, а то е ритуалът. Масонската организация не е тайна организация. Масонската организация е организация со тайна, а то е ритуалът. Бидејќи ритуалите се драматургија и може на некому да изгледаат страшно, а некому смешно. Од таа причина, за да не изгледаат страшно и смешно, за да нема разноразни осуди, за да нема разноразни предрасуди према масонеријата, масонеријата ја чува, љубоморно го чува ритуалот. Макар што и во тоа љубоморно чување во модерна технологија и техника, и тоа далеко е тоа дека е сочувано, но сепак се чува и се остава како свое. Значи, инаку не ништо што би требало некого да загрижи. Значи, масоните се луѓе кои се допрени од Бога. Масоните се луѓе кои се допрени од Бога. Дали се допрени преку повик, преку пријател, дали од внатре им дошло да станат масони па сами побарале, значи тие се допрени. Како ќе го искористат тоа во животот, никој не знае. Секој од нас посакува да биде добар масон и да даде многу во животот, да остави не трак, туку да остави добро позади себе во животот. Дали ќе успееме во текот на овој живот или во текот на својот живот тоа да го направиме, не знам. Сите се бориме, јас барем се борам за тоа со полно срце.